специјално издание, ќе го започнеме овој 1 јули, овој нов почеток на овој прекрасен и најтопол месец со топли момци, со одлични момци, едни од најголемите наши македонски, слободно би кажали, балкански звезди, кои што дефинитивно предизвика големо внимание на Балканот со нивниот талент за пеење. Мои добри пријатели, а ваши омилени еден единствен Мартирјан Кириловски и Александар Темелков, добре дојдовте во емисијата Давид на прва во Прва Скопска телевизија. Ти благодариме, Добро Давид. се најдовме. Прекрасно, во ова прекрасно студио, ова прекрасна атмосфера. Ти благодариме на поканата, ние сме тука и се надеваме на едно прекрасно гостување. Да, тоа ќе го добиете, се надевам. Аца, како си? Благодарам, супер и чест и задоволство ми е што еве и денеска сум дел од твојата прекрасна емисија и секако да направиме емисијата да биде позитивна, насмеана, весела и со многу музика секако. Апсолутно, кога сме кај музика, дефинитивно ќе пееме оваа емисија, сепак ја одрав најдобрите наши македонски пејачи. Аце би те замолил за почеток, знам дека ќе го направиш ово за мене, малце, вака крени ја раката ако сакаш. Да, другата. Ај малце удри го Мартинјан. Ма го удри, ја! Го удри затоа што новата песна, извини, дружа ти се вика удри. Удриме, да, добар. Да не бидеме сега многу нападни. Добар. Не ме интересира како помина оваа песна кај публиката, морам да те прашам. Ти благодарам на прекрасната најава пред се. Да ви кажам право, песнава сега за сега се уште поминува убаво. Се адам дека уште ќе продолжи да си го тера тоа своето и полека, сигурно да го пронајде својот пат. Прекрасна, емотивна балада, така да мислам дека ќе си го пронајде својот. Апсолутно, мислам, види, не знам дали постои твоја песна да не поминала одлично, затоа што публиката просто те обожава. Ти си риба во хороскоп, јас сум рак и навистина на сите ние кои што сме припадници на тие емотивни знаци ни правиш големи проблеми, затоа што со тие емотивни песни не водиш кон... Многу додираат. Допират. Аце, знам дека ќе ни се пофалиш, слушав една птичка имаме ние во студио, ваква е. Дојди ни кажува дека имаш нов бенд. Дали е тоа точно? Да, точно е, значи веќе неколку месеци соработувам со Сенатра бенд, Јани Малчев, Александар Јованов. За поголеми настапи имам и продолжен бенд кој што, значи, имаме повеќе членови. Можам да кажам дека мојот кум Дејан Елиев исто е во нашата група. Можам да кажам дека и од време на време и ќе настапува со нас и познатата наша пејача Благица Павловска. О, браво, Благица, мислам, Мартина ќе се сложи со мене, фолк дива во Македонија. Така, number one, да, според мене. Браво, Аце, браво, во секој случај, навистина големи успеси. Убаво е кога ќе слушаме, драги наши, кога вакви млади прекрасни пејачи се трудат во нашава земја, но тоа морам да ве прашам вас. Лесно е ли да се биде пејач во Македонија, во земја во која што живееме? Па мора да кажам дека не, заради тоа што нашиот труд сепак го цени публиката, но треба и нашите медиуми повеќе да обратат внимание на нас, младите пејачи, заради тоа што самата ново компонирана музика публиката ја прифаќа веднаш, што значи дека работиме на квалитетна музика, на квалитетна ново компонирана музика која што ја представуваме на нашата публика и се надам дека заслужуваме уште поголем медиумски простор како пејачи. Тука е Прва Скопска телевизија да овозможи се најдобра за нашата естрада. Но ме интересира, Аце, дали некогаш знаеш да се изнервираш кога ќе видиш на социјални мрежи како, например, некоја српска пејачка, пејач небитно, доаѓаат во Скопје на настап, клуб, ресторан, арена, небитно, заработуваат големи цифри, илјадници евра на вистина, ќе се извинувам за својата безобразност, а вие работите за многу помали пари од тоа. А сепак сте македонци, живеете и творите во оваа земја. Па вака, јас би искоментирал на ова прашање. Значи, треба што повеќе да се цени
македонскиот изведувач заради тоа што ако македонските медиуми или македонските организатори не поддржуваат нас, ние не можеме да обстанеме како пеачи заради тоа што секоја песна има своја цена, а секоја песна е минимум од 1000 до 1500 евра минимум. Да се направи во Да се Македонија. направи во Македонија. Минимум. Значи таа е минималната цена која што е почетна. За песната ако сакаш да излезе на површина мора да направиш видеоспот. Со видеоспот веќе ќе дојде до 3000 евра. Кај е PR, маркетинг, промоција. Да, едно маркетинг, друго. промоција, тоа се се плаќа. кошта. И заслужуваме и ние како македонски пејачи да имаме, ако не е иста, барем приближна цена со сите тие српски колеги, јас не именувам. Значи, јас со никого до сега не сум имал конфликт или било што, јас си го гледам мојот пат. домет, својот пат и едноставно не ќе да критикувам ниеден музичар, но нашиот свет е тежок свет, пошто музичарската работа има многу луѓе кои што не ќе да не гледат на естрадата, али и Знаеш како? мора. Ќе зборуваме искрено. Од кога ти се појави пред 5 години, ако не се лажам, а мислам дека уствари и повеќе од 5, кога се појави на надпреверување во српското шоу Звездите на Грант и кога веќе во Македонија нели изгради бренд од твоето име и кариера, ние како новинари, водители при публиката виде еден неубав хейт кон твоја страна, те навредува, те гледа како тема за подсмев. Како ти реагираше во тие моменти? Па морам да кажам дека позади секој добар пеач мора да се дигне прашина. Негативните коментари мене никогаш не ме повредија или не ме направија со помала самодоверба во самиот себе. Секогаш имав таа самодоверба и затоа денес сум каде што треба да бидам, под естрадното небо, и многу мои колеги кои што се стожуваат со мене заради тоа што јас себе можам да кажам и покрај тие хейт коментари, јас успеав да продолжам без разлика на сето тоа да се надоградам и да станувам се подобар и подобар. И станав и дојдов до одредено ниво и ќе продолжам со тоа ниво и понатаму. Да. А од колегите дали некој си помирисал исто прашање? Дека некој, како на Мартинен што го прашал, дека некој сака да те саботира. Па можеби некој и пробувале, но едноставно не ќе да навлегувам во нечие мислење. Тоа си е негово мислење каде што едноставно јас на многу луѓе им имам кажано. Ако човек не се цени сам себе, не може да го цени ни другиот. Апсолутно си во право. Кога зборуваме за колеги и за музика, мора Мартинен да го прашам. Во една изјава имаш изјавено дека ако имаш времеплов, би сакала да се вратиш во 70-тите, 80-тите години кога музиката била нели квалитетна, убава, вистинска. Кој е твојот став? Еве многу ме интересира за оваа нова компонирана музика, рапа, трапа, аутотюн пејачи. Познавам многу што се мои колеги што пеат таква музика. Рап. Друго. Рап, трап ли, аутотюн, друго. Да не се ажеме, сите во нашите песни се користи малку аутотюн. Се користи за во постпродукција, микс, мастер, едно друго. Меѓутоа, сведоци сме на некои песни кои има 100% аутотюн. За музиката не мислам дека не е во ред млади деца од 5-6 години да слушаат сингерици. Например, знаеме кој е, што е, и не е окей, например, 12-13 години да го пушташ ти твоето дете да оди на негов настап и он да прска со пиво, со отворени уста, од неговите уста да иде у Да плука фактички, да плука. Буквално или со патика и по глава. Еве моментално го гледаме десингерица тука што прави и јас навистина ќе се сложам со твојот став. Замислете тука доаѓаш зима бам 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 те тепа, стварно не е коректно за публика Не, и веќе ова никако коректно. не е нормална нели појава за да речеме некој лудачко шоу. Навистина ова веќе не е ни шоу. Ова е презир.
Ти се допаѓаат неговите строфи кои сам ги пишува како што има изјавено, нели текстот, сакам да Не, секоја песна која пропагира неморални вредности, за мене не е песна. Пример, дрога, Строга секс, алкохол, проституција. добро, во право си. Така да. Но, извини. Ми мислам дека јас сум бил роден во 70-тите, 80-тите, мислам дека би се подобро би се нашол тогаш, мислам, но и сега се стави. Да, во тоа време нели се почитувале оние вистински вредности. Те разбирам, ти си на вистина нормално воспитан, така да јас 100% те поддржувам, но самиот кажа, Аце ми е сведок, така Аце, дека не сакаш неморални нели вредности напишани во песните, а тоа е дрога, секс, проституција, алкохол и така натака. Тогаш кој е твојот став за наши изведувачи Таско, Двабона, кои што тие ги употребуваат тие неморални работи во песни? Ги употребуваат. Да, и тоа пример, јас тоа да седнам, тоа не е мој стил на музика за да го оценувам, за да го да кажам дали е добра или не. Но ете, проаѓа кај младите и Ама тоа ти си против тоа. јас таква музика јас не почитувам, така да тоа си е со среќа на сите што прават таква музика, да не се разбереме погрешно. Ова е само мој Така е, личен став, така е. што јас, например, таква музика не е мој стил. Не мислам, јас сакам да слушам јас. Меѓутоа, утре од кај знаете, можеби јас и Паја ќе снимаме дует, можеби јас и Таско ќе снимаме дует, пошто се прават такви, Паја Антонија, Таско, Двабона, Тајзи, Двабона, Антонија, се прават такви. Но тоа ќе бидат углавном песни кои нели ти ќе го одобриш текстот за да нема таков блуд и неморал. Па тоа секој зависи, па ќе кажам, зависи до ситуација, до амбиентот, до атмосферата, до моментот кога се ствара таа песна. Така да ова е шоу бизнис пред се. Така да ајде сега или да видиме кои се твои онака да речеме поомилени пејачи, подраги, Таско или Двабона? Одбери ми, Двабона дуото или Таско? И тројцата ми се многу добри пријатели. Двабона. Двабона? Зошто? Нијанси, Нијанси. ништо друго, само нијанси, затоа што повеќе ги знам песните на Двабона. Таско, па да ми извини ако сум пријатели со него и со него. Океј, ништо не е нели страшно. Young Daddy или Пајак? Пајак. И го знаеш ли Young Daddy? Лично не, се имаме видено на една промоција беше, не знам што беше, здраво, се запознавме, али немаме оваков муабет разговор створен. Аце, искрено имаш слушното за Young Daddy? Никаква. Јас заради тоа што воопшто не го слушам тој Он е од стил друг на музика, јас сум во друга сцена. народната музика. Ја ги немам побарано на YouTube, искрено. Но не можам да кажам ништо лошо заради лично што не ги познавам и така да на секој еден кој што планира нешто да гради, не сум му сметња или било што, му посакувам среќа. Секој кој што си има своја публика треба да си се базира врз својата публика, какви песни треба да снима, какви текстови. Да. Ја не сум за таа музика. Па е тоа од мене. Да продолжуваме, одличен одговор, продолжуваме ние со Мартинијан, Слаткар или Тони Зен? Слаткар. Да. Го почитувам многу и Тони Зен, но Слаткар ми е пред се многу драг, поради тоа што е извонреден музичар и поради тоа што и он има исто говорна мана како јас. Така да од таа страна го почитувам многу
поради тоа што не му беше тоа пречка да Може ти беше створи и дол кога беше прекрасна ти помлад. кариера. Го слушавме многу. Да. И сега го слушам. Со Вики Милковиќ какво искуство имаш? Па можам да кажам дека имав добра соработка, но се издешаваат тие некои работи што се издешава, да не се повторам од моите некои претходни интервјуа. Еве, не се сеќаваме ние, ако можеш да ни повториш. Па, значи се работеше за некоја сума на пари за продолжување на моите појавувања во тоа шоу, но не ќе да должам што било. Извини, ти побара мито? Да. Од колку пари? Па од 20.000 евра. Од 20.000 евра за да продолжиш понатаму. Да. Како изреагира ти во тој момент? Па мене пред се ми беше чудно, но секако тоа јас не го прифатив и понатаму не продолжив со надпреварот. Следниот круг беше мојот последен круг каде што испанав и испанав само ради таа причина. А чекај, кој конкретно ти го кажа тоа? Вики? Па менторите го нудат тоа, а индиректно од кого биле побарани тоа не можам да го знам. Да, но Вики тоа лично ти го кажа, Аце, дај ми 20.000 евра за да продолжиш понатаму. Па колективно со нејзините соработници. Значи сепак и таа беше таму. Да. Како, не можам ова да го разберам, Мартина гледаме во шок. Како тогаш ти изреагира, како рече, молим, како, што? Па не изреагирав, ја бев у шок, не знам ни што прво да одговорам, но ете, се деси што се деси, не ќе да навлегам на оваа тема. Јас се уште Вики ми честиташе и син, и ми честиташе и брак, така да не можам да И кажам. за тоа да не ти побара пари. Не, за тоа не, но ете, не ќе да се навраќам на некои теми. Тоа беше реалноста, јас веќе ја имав кажано и доста пати не ќе да се навраќам за истите работи, заради тоа што секогаш реално без лакна на јазикот кажувам и публиката секако е на Многу моја почитува страна. кај тебе. Апсолутно. Ке ве замолам еден аплауз за Аце и за Мартиња. Одлично. На вистина интересни приказди. Аце, јас сум малце веќе у години влагам. Мартинен ми отпеа нешто? Па отпеа заедно со мене малку. Не се рачунаше тоа. Ај, повели ако сакаш. Твој избор. Ќе ви го испеам рефренот од мојата нова песна. Ајде. Може. Што ме најави пред. Ајде, Удри ме. А тај одри го. Ајде. Удри, удри, удри ме без милост, боли тело, има лек за него. Само немој да ми кинеш срце, нема лек за срцето. Удри, удри, плукни ме во лице, опцуј чесно што се не сум видел. Само немој да ми кинеш срце, удри ме. Браво, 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 Вајда е браво, добро. браво, браво, фала ти, гледам, да, сакаш микрофон, навикнат си на микрофон, но сепак сега ќе зборуваме за една тема, малку се забавувавме, една тема која што ќе биде мотивацијски, ќе звучиме за наши гледачи со кои се соочуваат, да речеме, со овој проблем. Чувството, кога свати дека завлекуваш, пелтечиш, какво ти беше кога беше многу млад? Кога сам свати дека си се говорна мама? Па тоа ми се има случај на мене на мои 4 години. Ти си бил многу мал. Мал кога комшијата мој, ќе кажам сега како е што е, колел кокошка и знаете, мали деца да видат што се работи. Он бил свртен со грб. Јас сум бил позади него и он главата од кокошката фрл позади, она главата од кокошката пред мене и јас плачење, автоматски, бладање, плачење 4-5 дена без престан. Дури кошмари у сон, тресење на друг. И тоа направило кај мене некој поремеќе, да кажам, у говорот. Тоа е било траума за тебе. Траума. И траума е чим според говорот, така да малку е стресно, да. Стресно многу, стрес голем
иако сум бил мало дете. Сега успеам да се контролирам со некои вежби што ги правиме, така да сум се прифатил каков што сум бил саботиран многу и во училиште и во на некои многу Здруженија, ситуации, да, така. во многу ситуации, али тоа не ми е било никаква пречка да го продолжам да го работам тоа што го сакам, а тоа е музиката. И тоа го правиш најдобро. Ти благодарам многу. Така е. Чекај се. Се шалиш со мене или стварно се случи некој да те саботира, да се подсмева на твојата говорна мана во школа? Па во школа, да, тоа Со учениците, другарчињата? Да, не е имало многу некој голем булинг, да кажам. Меѓутоа, од некои, да, дури се сеќам и од професор еден имав во основно. Како се случи? Да не го имам. Добро, Верувам. добро, не мора. Ми се, па се случи тоа што се случи. Ја почнав нешто да зборам и он збореше друго. Ми се саварте на кај мене, ми изимитира тоа што кажав и се подсмевна малку и си почна да си прави друго. И ја онака, дете, шесто оделение. Што почувствува тогаш ти во тој момент? Повдека, браво, кидање, знаеш. Ама не се дадов. Не, тоа е супер, тоа е одлична Не се твоја дава. карактеристика, пошто нели јас се почитувам, а и целата публика, затоа и плюс те Јас уважава. имам, брато, Што си јак. многу јако трпение. Браво, А браво. трпение е одлика на големите борци. Апсолутно. Така да, Дали, Тоа морам да те прашам, твоите родители, преска спомна мајка ти, дали ти таа приказ да тогаш им ја кажа на твоите родители и дали тие реагира? им ја кажав да, но после 5-6 месеци. Ти беше срам? Не ми беше срам, него јас мислев дека тоа некако ќе го Надминеш. пребродам сам, тоа го сторив, да, меѓутоа можеби би било паметно кога би го кажал тоа, па да се реагира во школото, заради тоа што штом го сторил тоа на мене, може да го стори на било кој, дали е за течење, дали е за што и да е друго. Можам само да кажам на сите гледачи да имајте јака самодоверба. Прифатете се себе си какви што сте. И главата горе со позитивна мисла, позитивна енергија се ќе биде горе. Аплауз! Браво! Браво, одлично звучеше за нашите гледачи, но мора да те прашам. Дали некогаш од твоите соученици, ако знаеле да се задеваат со твојата нели говорна мана, тие можеле да те игнорираат само заради таа твоја говорна мана? Дали те игнорирале? Јас што сум разговарал со моите другари, вика, ние веќе ни не осеќаме дека ти пелтиш. Валјда се навикнале едно друго, ме прифатили и они, каков што сум јас, така да, али за игнорирање, може би во некои ситуации, да, меѓутоа тоа се мал процент, 0,01. Да. Затоа што јас имам таква некоја изма, да кажам, позитивна енергија што едноставно да се никога не останува рамнодушен. Вау! Дури ни Лара не останала рамнодушна? Ако скам да ја Па, спомнам. веќе 2,5 години. Планираш брак? Види, бракот е многу убава ствар. Тоа се ствара со особа што мислиш дека таа треба да е таа. А Лара? Со Лара го имам се тоа, така да ќе видиме, никогаш не се знае.
Така е, ти посакам на вистина многу среќа со оглед на тоа дека не е јавна личност, то ти ја објавуваш на Инстаграм, затоа ќе се осмелам, нели, да ја прашам и нели да ја спомнам вака јавно со нејзино име. Да ти кажам право, она сега ја избацува својата втора книга, ше пис. Аталка? Тварно? Да, втора Како се книга. Првата се вика Не ти другиот, Добра. а втората книга ќе се вика Звукот на тишината. Се е спремно, промоцијата ќе биде негде у октомври, така да ќе ги донесеме туку твојата емисија. Не, можеме ние да дојдеме во Куманово, така? Така, во Куманово. Куманово е веќе дојдеме ние. Идете поканети. Фала ти, на Така вистина да. ќе ми биде чест. Еме малку да испромовираме. Аце може нешто да запее тогаш на промоцијата и Лара, еве ти на вистина ти посакувам многу среќа и знам дека ќе се дружиме на твојата промоција. Александар, кога зборуваме за брак, морам да те прашам, пред 3 недели така нешто на твојата сопруга беше роден ден, таа прослави неверојатни 18 години. Полнолетство. Да, така. Сори, извини Нема ако проблем. те прекинам, но морам. Ви имате дете, Мите се вика, синче. Колку години има? Мите е година и 6 месец. Да е жив и здрав и да му биде прав патот кон успехот. Во Секако. секој случај. Да, но ако синот Мите и како се викаш тата сопруга? Сара, Да, Сара го добила на 16,5 години. да. Па ти си бил со неполнолетна жена, со неполнолетна Али, девојка. али можам јас да кажам слободно. Не е он крив. Јас не сум крив заради тоа што мојот изглед, мојот младалачки детски изглед, беше Ја намами. обкружен се со малолетни девојчиња. Од 16-17 години морам да бидам сурово искрен, заради тоа што јас изгледав младолико, без разлика на мојата возраст, дали ја бев 20, 21 година. Но јас кажам дека годините не се битни, битно е да се има едно разбирање и ете, да се деси тоа што ќе се деси, што ти е судбина едноставно, Господ ни даде дете. Ете, сега стана полнолетна, па памет во глава и да... И сега на 18 да размислувам малце повеќе. Ова беше добро, ова беше добро, Да, Ова чекај, беше ајде, топ. малку да зборуваме романтива. Сега има 18, нек прави што сака. Да. Чекај, како се запознавте, морам да те прашам. Запознавањето наше беше на мој настап во Тетово. Добро, тајте топчанка. Тетовчанка, да. Поздрав до топчанка. И така да, после мојот настап ние се фотографиравме. Она Да, со тебе или ти со нејзе? Тоа е многу битно. Она со мене. Добро. Да. И така да можам да кажам дека можам да го осетам тоа кога некој девојче ќе ми даде некој таков поглед специфичен. Јас го осетив, но не дадов тоа. Како поглед? Ти намигна или? Не, некако заљубен поглед кон една особа. Ваков е тој? Па не можам да кажам дека е тако. Добро, да се прашам. Да, али очите да ја светат у таква доза да не може да ги исконтролира своите чувства. Овој на Лара колега ќе истане. Писато, се шегувам, маци, извини. Нема проблем. Така да, после тоа почнавме да контактираме, да комуницираме, да се гледаме. Дојде летен распуст. Да, отида на летен распуст. Она на летен распуст веќе беше подолг временски период кај мене, се деси што се деси, бидна работата и ето Се роди Мите. се направи Мите. Добре. И ете, сега можам да кажам дека сигурно ќе продолжи по моите стапки заради тоа што со музика станува, со музика заспива. Браво. Брато, нека живо и здраво и вие. Нека да сте живо и живи здраво. Исто и да си дочекаш и ти во скоро време Едва и на чекам. свадба да ти пеам. Чекај сега, нели со мене сте говори на свадба? Па ја врското можам на две цела свадби Македонија. Браво. Ќе се договориме за цената. Дознав, стварно се распрашав дека најдобрите настапи од фолк музиката ги прави Аца, од поп музиката нели ги прави Мартинијан. Тоа е дефинитивно во нашата земја. Настапите ви се преполни, кај дорите правите бум. Така да, навистина, ви честитам и на двајцата.
Аце, морам да те прашам, како твоите, а како низините родители изреагираа кога дознаа? Тоа и јас сакам да слушам. Ајде. Па реакцијата прво мораше да биде смирена заради тоа што ја не сум било која личност, значи веќе они знаат со кого она си бадила работа и Кој сега ме зет фактички? да, кој ме зет. Значи не сум било кој некој од улица, било кој. Малци им беше чудно, но тоа е вистината. Сакал некој мора да ја прифатиш. Така е. И рекоа, чекај малце Александар, извини, нашата ќерка е неполнолетна, има 16,5 години. Ти го поставија ли тоа прашање? Да, али прво они ја одобрија таа работа, она да се гледа со мене. Значи кривицата не е во мене, заради тоа што кога родителите ќе ја одобрат, значи е одобрено гледање. Сега нормално меѓу еден дечко и девојка на денешно време се знае кои се функциите. Кои се? Па нормално кога измеѓу едно машко и девојче се знае што треба да има. Да Тоа пијат е. кафе, сокче. Па кафе, сокче, кога се прво оделение. А кога има 16,5 години? Е, па Кафе веќе- не е у прво деление, брат. Кафе не, ама сокче, Ова сокче гушто да. Така да, ете, се деси Господ го дал тоа. Затоа Господ го дал мажот, затоа Господ ја дал жена. Да. Во секој случај, разбирам што сакаш да кажеш, значи, еве, сте интимно општеле, така? На незини 16,5 години, што е релативно млада. Извини, Аце, но јас Нема проблем, сепак би дал но апел дека девојките треба да си ја чуваат, нели, својата невиност, барем до 18 години, дека бидат полнолетни. Али сега јас ќе ти дадам контра Демант, лепенка. добро? Кога еден фраер е толку добар за таа девојка сама се препушта на тој фраер. Браво! Добар му е, добар. Да, но Добар. супер. Супер во секој случај. Морам да ти го поставам прашање, морам, извини. Сепак се јавна личност, сори. Нема проблем. Дали се плашиш дека еден ден, со оглед на тоа дека твојата жена има 18 години, дали се плашиш дека еден ден таа може да те напушти? Па јас можам да кажам дека не страхувам заради тоа, пошто ако некој што е со мене не размислува за иднина, може тоа да го направи во секој момент. Но јас по моje мислам дека не би требало и да се деси, има и други солуции. Така е. Тоа е. Значи Господ ти го прави животот како он одлучува и не знам ја што ќе се деси утре, а камоли па после 10 години. Одлично, така убаво размислуваш. Да видиме, дечки, при самиот крај на оваа денешна емисија, на ова денешно дружење, малку да се забавуваме Мартинија, сакам да ве прашам да играме на интересна рубрика игра Сум, не сум. Може? Ако сте го направиле тоа, ќе кажете сум, ако не сум, и да видиме зошто. Кој е побрз од вас, тој прв нека одговори. Може? Ќе се договараме, тоа да договараме, Да. па Ајде. Ај прво му давам право на Мартинија. Одлично. Дајно сум ги читал барем еднаш во својот живот по раките на својата партнерка Лара. Добро. Не сум. Мартинја не излажа моментално, ама тебе да те прашам. Не. Не се Шалам, шалам. Не. Добро, ис- не. Да. Значи само јас сум го правил тоа. Добро. Сум потрошил, ама искрено, над 500 евра за некоја парче гардероба, која сум го носел еднаш и сега не ту знам кај. Не сум. Аце? Сум потрошил, не знам каде е. Каде? Па во регал. Ја имам едно дело што не го носам многу време, ама не беше 50 евра. Колку беше? 400 евра, šta Па добро, добро, Па добро. тука негде. Еј, су направил законски забранета работа. Сум. Бо? Што? Па склучување брак пред полнолетство. Незините родители може да подпиша. Подпиша. Што ќе прават? Нема друго решение. Нема лабава. Мартинијан? Сум. Што? Чекај, ти да немаш некоја? Не, од првиот брак, што се шалам, не, се шалам, не. Да. Сме краделе цреши како жијата од дворот. Извини, ако сум безобразен, кој овој со петелов или? Некој другиот. А, Не, уствари, требаше кај него да му ги зенеме трешце заради тоа. да. Ај друг пат, ај утре. Еј, многу ме интересира, барем еднаш во животот сте излажале дека сте настигнати или дека сте на некој важен состанок или задача со цел да одбиете некој.
Не. Сум. Што? Браво за искреноста. Како се случи тоа? И зошто? Има некогаш некои денови кога не ти е ни до излегување, ни до пиење кафе, ни до зборам од такви ситуации. Да. Ни до излегување од чаршија у град, така нешто. У тој поглед да, а пака интервјуа, емисии, тоа не сум одбил никогаш никад. Затоа просто те обожаваме сите, те почитуваме и Благодарам. сакаме, цениме како исто јаце. Барем еднаш во животот, со оглед на тоа дека спомна и самиот ја кажа својата теза дека Господ го создал мажот и жената за да создаваат потомци и иднина, барем еднаш во животот сум навредил ЛГБТ припадници. Па морам да бидам искрен, не. Јас немам ништо против таа Парадата има ствар. пред 21 јуни во Скопје. Скопје беше домаќин на 6-та парада, мислам, на ЛГБТ луѓето. Кој е твојот став за таа тема? Па немам нешто конкретен став. Немам против таа самодоварба на тие луѓе. Јас можам да кажам секој треба да си гради став како него му одговара, секој си има свој стил, ја немам ништо против за ничи стил. Одлично. Аце женат, но е многу млад, а неговата девојка е уште помлада. Мартинен е исто млад, верувам дека и Лара тука сте генерацијски. Она ќе полни сега 21 година. И јас сум постар од неа 8 години. Исти Ај. случај. Ај, ме молам, чекај риба! Чекај стварно, и ќутиш цело време. 8 години сум постар од неа. Значи сме добри прави. Да, за 2 месеци. Таа е помлада од мене, дечка 2 години. Што збориш бе? Па таа мене треба извини. Ти ја дадам, бе. Може. Не може. Не, твоја. Чекај, стварно? Стварно. Добро, браво, добро. Сепак девојките сакаат повозрасти мажи, а ти си на вистина многу зрел, така да и таа е зрела што ме писател. Таа, иако има сега ќе полни 21 година, таа има размислува како жена од 29 години. Браво. Браво, Така да. двајцата. Леле, која случајно се мачам браво за мене, а за ово очекувам поголема плата. За оглед на тоа дека и двајцата имате млади девојки, сакам само уште ова да го изиграме. 10 е еден актуелен тренд кој што моментално е многу популарен на TikTok. 10 е, но има некоја мана. А се може? Да видиме кој број ќе дареш од 0 до 10. Па зависи за што. Еве сега ќе слушнеш. 10 е, ама не ги ми е завите редовно. 0. Мартирија. Минус 0, минус 100. Минус 0. Ако не ги ми е, да, минус 0 не може, ева. Минус 100, ако не ги ми е Тоа забите. што е најбитната работа. Значи кога ќе испаднеш, човек треба да му биде пријатно кога ќе зборува со тебе, не треба веројатно. Значи забите се битна работа која што секој човек треба да ги одржава. Не да стави маска А за не да корона. стави, да, така е. Така. Те разбирам. Се случил некој со таква девојка? Па си имам соочено со доста случаи. Например, еден интересен вака кој ќе го издвои за гледачите. Па не би сакал да именувам или да Не издам, мораш. но ми се случило. Ми се случило и стварно непријатно. Посебно емне ми е ни забијам на лук. Аце, си ме направил вечерта и на нашите гледачи. Еј, Мартинија, 10 е, ама е многу љубоморна. Кој број ќе дареме? Ако е згодна и убава, 6 заради љубомората и одземувам 4 поени. Аце? Па ја веќе се соочам со љубомора, така да за мене не е нешто нешто чудно, но секако. Позади добар конј секогаш прашина се дига. Така е, така е. 10 е, ама нон-стоп е нашминкано. Од се бајле до вечер што и да прави, таа е нашминкана. Да. Малце, натурал малку. Малку Beauty. натурал во секој случај. Натурал си е натурал. Натурал си е натурал, но да видиме каков натурален премиер во иднина, хипотетички правиме муабет, ќе биде Мартинијан Кириловски на Република Македонија. Мартинијан, ти си премиер и какви промени ќе направиш 5 промени еве во оваа наша држава?
Па би го повел, пошто пред си имам завршено економски факултет, би повел прогресивен танок во нашата држава. Тоа значи луѓето што земаат повеќе пари, повеќе приходи да бидат повеќе оданочени, а луѓето што земаат помалку приходи да бидат Помалку даночени. Значи, второ што би направил е би ги реновирал сите патишта во Република Македонија, пошто кога ќе идеме по нашите патишта, како по калдар ми да идеме. Што се смееш? Па заради што зборам вистината. Тоа што ќе направам, би ги смалил цените во Охрид. Во Охрид? Да, Не во Комарова, туку во Охрид. пошто е енормно скуп. Да, да. Гошије и Скопје. Така, да, промена број 4 би ги вратил субвенционирањата на млади пејачи таленти па да се пријавуваат и да се изберат кои се најдобрите, меѓутоа по фер постапка, да нема јас сум на овој, Непотизам, да. непотизам. Number 5. И number 5 би ги покачил платите. О, браво! Јас би ве замолил од утре Мартинјан да биде новиот премиер на Македонија, па сега може и да пее како премиер. Аца, какви промени ви направил ти во оваа земја? Па ја да ти кажам искрено, многу во политиката не сум запознаен, едноставно не пратам политика, не сум политички одреден. Јас сум еден македонски пејач кој што си негова македонската песна и мене ми е битна само публиката. Да ги слушам моите песни, живеам од публиката и живеам за публиката. Ако живее за публиката, последните 2 минути ми ги најавуваат, би сакал да ги искористиме со една многу интересна игра, а таа ќе ја видиме по кратката пауза. Аце, ние продолжуваме понатаму. Ми интересира, сакам да ја погодиш ова личност. Добро. Поставувај прашање, јас и Мартина ќе ти помогнеме со да и со не, ти да ја погодиш ова личност. Во ред. Дали се работи за пејачка, глумица? Да, Пејачка. пејачка. Дали е од македонската естрада, дали од српската? Нека одговара Мартињан. Српската естрада. Дали е постара или помлада? Сега. Па, Јас би кажал во најбавите години. по возрастна. Ама е Не постара, али е многу убава. топ. Со Топ риба. со каква боја на коса е? А ги минува, најчесто знае да е руса. Сина. Плава. Јелена Крлеуш. Како е? Не случајно. Не случајно ти ја дадов Браво. Јелена, пошто Јелена во еден момент тебе те дигна, тоа мислам дека беше едно од најгледаните видеа на Балканот, ти ја дигна. Аце, можеш ли мене да ме дигнеш? Па би требало. Ајде, драги наши гледачи, ова е самиот крај, само сакам да го прашам Мартињан за планови во иднина. Спремаме нова песна за Макфест. Во октомври. Макфест е крај на октомври. Крај на октомври. Крај на октомври. Снимаме нова песна, нов спот. Во план си имам договорен еден дует, но неќам да откривам со кој. Добро. Треба да биде периодов после Макфест, веројатно, така да. Се Stay радуваме и како и да ја и ти се гледаме во октомври, имаме многу причини, Лара, Макфест. Драге наши, тоа беше се што се однесува од овој прекрасен разговор. А сега да видиме дали Александар Темелков може да ме крене мене. Ајде, аце. Само микрофон. Не, тере, можеш, немаш проблем. Стави го во џебот. Стави го во џеб слободно. Ајде. Баш ме интересира. Давид на прва со Александар Темелков и со Мартињан Кириловски. Фала ви, дечки. Фала многу на поканата. Благодарам за поканата. Поздрав за сите гледачи на Прва Скопска телевизија. Фала ви, останете со програмата на Прва Скопска и уживајте со овие прекрасни или наши изданија.